Трет ден во низа ВМРО-ДПМНЕ поднесува интерпелација за министрите во новата влада. Денеска редот му дојде на шефот на македонската дипломатија Никола Димитров, за кого опозицијата смета дека работи против интересите на Македонија. Наведува три причини. Првата е договорот со Бугарија, втората е прекинатата постапка за назначување на Александар Николовски за амбасадор во Брисел, а третата бегалците. Честитаме на бугарската влада што се изборила за своите интереси, но не и на министерот за надворешни работи на Македонија, кој што не ги застапувал македонските национални интереси и подпишал одредби кои што ќе бидат штетни со спроведувањето за Република Македонија. Со поднесената интерпелација за министерот за надворешни работи Никола Димитров, ВМРО-ДПМНЕ останува заробена во минатото и политиките на поделби, изолација, раздор и конфликти, смета Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Залудни се сите обиди на ВМРО-ДПМНЕ преку неиздржани интерпелации да се обидуваат да ја држат Македонија во изолација и да ги кочат реформите што носат добро за сите граѓани. Гаранции дека договорот не задира во државните и националните интереси на Македонија беа испратени од премиерот Зоран Заев, кој на денот на подпишувањето на договорот побара национално единство по ова прашање. Новој договор ги прави двете страни подеднакво среќни, заради тоа што им отвара перспективи. А на Македонија и треба национално единство по прашања кои што се од интерес на граѓаните. Според информациите, ова нема да биде последна интерпелација која во следниот период ќе ја поднесе ВМРО-ДПМНЕ. Инако завчера тие побараа разрешување на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски и за министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Антонио Милошевски нуке ни